Четворица скопјани и седумина велешани овозможиле бесправна сеча на огревно дрво. Вредноста на дрвата се проценува на околу 60.000 евра. 11-мината осомничени за злоупотреба на службена положба и овластување и фалсификување службена исправа се на возраст од 45 до 78 години. Според истрагата, едниот од нив, сопственик и управител на Друштвото за консалтинг услуги во шумарството Екофорест од Скопје, но и како лице кое поседува лиценца за извршување стручни работи во приватни шуми, го прекршил Законот за шуми. Две години, во периодот од 2012 до 2014, им издал дозвола за сеча на останатите десетмина, но не излегол на лице место во шумите во неколку катастарски парцели и не извршил означување на стебла за сеча. Бесправната сеча на дрва од страна на организирани групи е доста изразена и во последниов период. Пред само неколку дена, СВР Велес и Шумската полиција уапсија седумина дрвокраци, од кои беа одземени околу 11 метри кубни огревно дрво. Лицата се стални нарушители, стални нарушители и тие го продаваат на црниот пазар во Прилеп дрвото, бесправното посечено. Па, да ви кажам, цената зависи од условите, како се пазарни услови, зависи. Според истрагата на надлежните, сопственикот на Екофорест успеал противправно да заработи сума од околу 9000 евра. Согласно правилникот за висината на цената за штети во шума, според кој за огревно дрво бука висината на штетата изнесува 7000 денари за метар кубен, ја оштетил заедницата за износ од околу 60.000 евра, и тоа за вкупно исечена и изнесена дрвна маса во количина од над 500 метри кубни.